Градоначалникот на Дојран и словеничкиот амбасадор во земјава договорија долгорочна и стратешка соработка за заштита на Дојранското езеро. На средбата во Дојран, Ангов и Предан заклучиле дека поддршката на Словенија за развој на екотуризмот е од исклучително значење. Имавме еден работен состанок со амбасадата на Република Словенија, која што е веќе подолго години пријател на општина Дојран и помага во реализација на низа на проекти, меѓутоа сега станува збор за нешто поразлично, односно станува збор за долгорочна соработка која што на некој начин ќе значи дека Република Словенија, односно амбасадата на Република Словенија е стратешки партнер на општина Дојран и перманентно ќе се труди да обезбедува финансиски средства, перманентно ќе се труди да остварува координација со други амбасади, со Европската делегација во Република Северна Македонија и низа на други координации кои што ќе ги прави, ќе се заложи и ќе ги прецизираме во наредниот период. Меѓутоа, она што е исто така поинтересно е дека сето тоа ќе биде за обезбедување на проекти кои што ќе значат заштита на нашиот бисер Доранското езеро и заштита на животната средина. Изминатиот период Дојран изработи неколку физибилити студии и проектни документации кои се основа за заштита на Дојранското езеро. За нив имале помош и поддршка и од граѓански организации. Имавме соработка со повеќе невладини, меѓу кои најбитна е соработката со Милиеу Контакт, каде што изминатава година време успеавме да направиме доста проекти, односно физибилити студии за заштита на Дојранското езеро и животната средина. Дојран годинава имаше проекти во вредност од над 1 милион евра насочени кон заштита на Дојранското езеро. Парите беа обезбедени од владата, но и од странски донатори.